Тијана Јовик, ученичка во Државниот музичко-балетски училишен центар „Илија Николовски Луј“ во Скопје, вчера вечер пред кочанската публика приреди извонреден солистички концерт на флејта, на кој се претстави со познати композиции на Штамиц, Моцарт, Доницети, Келер и Милоти. Дела со кои Јовик оваа учебна година настапи на неколку меѓународни државни натпревари и освои повеќе награди. Па, ова е прв пат да се одржува еден концерт во ресторан „Амор“ и се надевам дека ќе има уште многу. А ова е мој втор солистички концерт на флејта во Кочани. Оваа година работев под менторство на мојата професорка Симона Марочковска Мануиловска, која што ми беше голема поддршка. Задоволна сум што имаше толку многу луѓе кои што се надевам им се допадна мојата музика и се надевам дека ќе одржувам уште многу вакви концерти. Тијана Јовик работи под менторство на професорката по флејта Симона Марочкова Манойловска, а настапи во пијано придружба на Ивана Јакимовска, студентка на Факултетот за музичка уметност во Скопје. Презадоволна, пресреќна, мислам дека концертов беше речиси па совршен. Мислам дека доволно покажавме што сме работеле преку целата година. Имавме романтизам, класицизам, нешто од 20 век. Реално ние преку цела година обработуваме дела од барок па се до 20 век. Сега моравме да извлечеме неколку, не можевме со сите да се представиме вечерва. Талентирано дете, супер талентирана, многу вредна. Тоа што ќе се каже веднаш се сработува, ако не дента, утре дента, нели, како домашна задача. Успеси имавме огромни оваа година, бевме на повеќе натпревари, први награди, втори награди имавме, единствено една пофалница, другото беше се, речиси сите беа први награди наредени. Сите беа меѓународни натпревари, само на еден државен бевме. И така, јас сум презадоволна. Солистички концерт на Тијана Јовик, ученичка која редовно учествува на меѓународни и државни натпревари и оттаму се враќа со освоени високи места. Со први награди се врати од меѓународните натпревари Фемуз во Суботица и Полихимнија во Скопје. Втори награди освои на 14-тиот меѓународен фестивал „Петар Станојковиќ“ во Уб, Република Србија, и на државниот натпревар на млади музичари во Скопје. А трета награда освои на меѓународниот натпревар на дувачи во Пожаревац, Република Србија.